Вчера попладне жителите во најстарото мало во населбата Оризари, Сора и општонародна веселба го прославија поставувањето на асфалт на улицата Крум Вранински. На собраниот народ го изрази своето задоволство, бидејќи по цели 40 години откако постои овој пат, овде за прв пат е поставена асфалтна подлога. Тоа е нормално дека е многу убава работа, благодарение на господинот градоначалник Ратко Димитров и советникот Звонко Митков, а не само асфалтот што го доживеавме, туку и водата, ставиме пумпи за притисок, летно време немавме вода, канализација и многу сме благодарни. Само те луѓе што се излезени тука на патот покажуваат дека имат голема благодарност кон градоначалникот. Значи сега тука поубаво се живее? Па, со вода, сите со вода, услови, а по-настрано центарот е поубаво, по-мирно е и сигурно е по-добро. Председателот на местната заедница Дејан Данев го истакна значењето на асфалтираниот пат за жителите од овој дел на населбата Оризари, бидејќи со него е решен еден од најголемите проблеми на овдешното население. По иницијатива на местната заедница од село Оризари, изведено од страна на Општина Кочани, да не заборавам да изразам јавна благодарност до Општина Кочани, градоначалникот Ратко Димитровски, беше асфалтирана улицата Крум Вранински во должина од 300 метри. Секоја ова улица беше од приоритетно значење, бидејќи се работи најпрво за најстарото мало во село Оризари, потоа се работи за повисок дел од село Оризари и секако поврзува поголем дел од населението што гравитира на оваа страна. Осето е тешко проводно, сигурно. Да, за сега беше тешко проводно, се работеше значи за стрмнина, каде што водите кои што во зимниот ден натекува, носеа патот, секако предизвикуваше проблеми и за другите патишти со ерозијата што причинуваше. И од големо значење. Жителите се задоволни, гледаме мала веселба. Од самите кадри мислам дека се приметува за задоволноста и благодариме што не пречека овде и се надам дека вакви проекти ќе продолжат понатаму за асфалтирање на други улици во село Оризари. Оризарчани до долго во ногите го прославуваа решението на патот.